Шарени зајчиња по цена од 300 денари се продаваат на пазарот во Штип. Дедо Ванчо, дури од Калапетровци, Штипско, ги носи на градскиот пазар и ги продава за сите оние кои што сакаат да добијат милениче без да трошат многу. За нашата телевизија вели дека зајчињата се лесни за одржување и идеални за сите оние кои што сакаат да се запознаат со животинскиот свет и да имаат ново милениче. Па ја и чувам преку 50 години. Не е лесно живот тука, знаеш, кога поарно две баби да чуваш отколку 20 зајака. Станувате наутро и што правите? Сабајле ставам јадење и вода и сменам обавезно. И тоа. Што јадат? Јадат се, зелка, морков, гранки, габер, шума, секако. Па за половин година прават до 2 кило. Ќе земат за да чуват. Но за да се чува зајчиња, дедо Ванчо согласен дека треба мерак и љубов. Тој ја наследил од неговиот татко. Овие се по 5 евра, по 300 динара, а големи има по 1000 динара. А од какви сорти ги има? Е, сорта овие се мешани од ореаши и тие чинчари или како и викат. За се треба љубов да имаш. А ако немаш љубов, се ти е џабе. Спрема животина, дали куче, дали маче, разбираш. Дали зајак, дали кокошка. Инаку, со оглед на нивната големина, зајците живеат долго. Просечно тие живеат од 7 до 10 години, а некои доживуваат и подлабока старост.